Премиерот најави дека ќе ја фати метлата веднаш по изборите, но порече си една недела, се уште не се знае кога и кој ќе биде опфатен со неа. Зоран Заев дефинитивно ќе бара Амин од Али Ахмети пред да се зафати со метла. Ова го потврди и вице-премиерката и подпредседателка на СДЦМ. Радмила Шекеринска вели дека за тоа кој се ќе биде сменет од функцијата ќе се разговара со ДУИ, односно на ниво на коалиција. Ние како сериозна коалиција и влада ќе седнеме и ќе ги направиме сите анализи како да дадеме одговор на некој од очекувањата кои што не сме успеале да ги исполниме. Во изминативе две години речиси немаше министер од кабинетот на Зоран Заев кој не беше поврзан со барем еден скандал или кој не покажа слаби резултати во работењето. Вице-премиерот Кочо Ањушев беше на удар поради концесиите за хидроцентрали, учеството на негови фирми на државни тендери и грантови од Фондот на иновации. Минувањето на закон кој ја овозможи безцарински увоз на акумулатори, кој ги користи една од неговите компании, како и продажбата на ЕДС на грчкото електростопанство. Министерот за финансии Драган Тевдовски ги воведе непопуларниот прогресивен данок и дополнителната давачка од 3,5 денари за дизелот. Јавниот долг проложи да расте, а капиталните инвестиции две години се со катастрофално ниво на реализација. Слабите инвестиции во инфраструктурата и доцнењето на отварањето на новите автопати се главни забелешки за работењето и на министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Под раководството на министерот за земјоделство Љупчо Николовски, производителите на јаболка и праскија има најлошата сезона лани, а годинава тоцни сеидба на оризот. За сега ништо ни одветувањето за зелена нафта и за поголеми субвенции. Министерот за здравство Венко Филипче додели 35 милионски тендер за реагенси на новоформирана фирма кој под притисок на јавноста беше поништен. Најави спорни приватизации на секторот, а му се замерува и за ненавремената реакција со епидемијата на морбили и набавките на вакцини. Ке се преземат активности за промена на одредени кадри, тоа е негово право. Министерката за труд и социјала Мила Царовска обелодени како што рече самата голема афера во фондот за пензиско, но по неколку дена под притисок на коалицискиот партнер ДУИ, кој раководи со оваа институција, се повлече, па дури и индиректно се извини. Незиниот невенчан сопруг доби неколку јавни набавки без тендер, со спогодба во четири очи. Под раководството на министерот за администрација Дамијан Манчевски, јавниот сектор проложи да расте. А на критиките дека голем дел од новите вработувања са партиски кадри, одговори дека и на децени активисти на СДСМ биле дискриминирани. 10 години сите членови на СДСМ, секој може да спори колку сака, мога го тврдам, ние бевме најдискриминираната категорија на граѓани во државата. Не од 2011, од 2013, од 2015, од 2006. Вице-премиерката и министерка за одбрана не одговори дали очекува и таа да добие метла. Незиното име беше поврзувано со спорни грантови кои ги добија повеќе невладини. Министерот за надворешни работи Никола Димитров последниве месеци речиси не се појавува во јавноста, која на големо шпекулира дека бил разочаран што СДСМ не се одлучила него да го кандидира за председател на државата. На министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски му се забележуваат повеќе нерасчистени убиства како оние на младиот фудбалер Мартин Јанушев и двојното на улица Рузвелтова, с големиот насилен криминал и инцидентот со пајакот, односно нападнатата полицајка. Министерката за правда Рената Десковска заглави со реформите во судството на што во повеќе наврати предупреди и меѓународниот фактор. Мојот пат е одење напред, а не враќање назад. Единствено место кое што можам да се вратам после политиката е правниот факултет. Министерот за економија Крешник Бектеши, кој ретко се појавува во јавноста, најмногу се истакна со вработувањето на неговата сестра во МИПСО, за што доби и прекршочна пријава. Секој граѓанин има право да конкурира. Министерот за екологија Садула Дураки речиси не направил ништо за загадувањето, а на критиките одговори дека него интересирале граѓаните. Јас не се бавам со граѓаните, граѓаните може да се тужат, тоа. Финансиската полиција поднесе кривична пријава против министерот за локална самоуправа Сухел Фазлиу за злоупотреба на европски фондови.
Министерот за образование Арбар Адеми склучи неколку тендери во 4 очи за набавка на учебници. Министерот за култура Асаф Адеми веќе си поднесе оставка од здравствени причини, а остана запамтен по скандалозната распределба на грантови за култура, кога државни пари не добија манифестации со традиција како Скопскиот джез фестивал, но средства имаше само за ново формирани организации. Овој повик по притисок на јавноста беше повторен. Празно е и местото во новото Министерство за политички систем, односно за рамковен договор кој беше формирано пред неколку месеци како резултат на дилот меѓу СДСМ и ДУИ. Неголемиот дел од министрите без ресор, вкупно 6 на број, речиси и не се појавуваат во јавноста. На тапет на јавноста беа и голем дел од вториот и третиот ешалон од власта како директори во државни јавни предпријатија, болници и клиники поради партиски и непотистички вработувања, како и спорни јавни набавки. На удар беше и првиот човек на Фондот за иновации поради скандалозната распределба на пари, како и директорот на затворот во Шутка, кој си поднеса оставка, откако беа претепани поранешните министри на Киевски и Ристовски, а која не беше прифатена наводно поради распишаните избори, тоа е се уште на функција.